СДСМ благодарен на Граѓанско-демократската унија, што ја отвара темата за градскиот базен, а Општина Штипи ги нуди на увид сите документи поврзани со неговата продажба. Во интерес на јавност ги обзнануваме следниве документи. Објава, значи ова е објавата за давање на продажба на недвижна ствар, односно градскиот базен, записникот од спроведеното јавно надавање, одлуката за продажба на недвижна ствар и решението. Исто така, мораме да напоменеме дека согласно законот за пристап до информации, истите ќе им бидат доставени на увид на барателите. По основ на јавниот оглас, постапката, условите и изборот за најповолен понудувач, одговорот треба да се бара и кај Илчо Захариев и ВМРО ДПМН, дали изборот за најповолен понудувач бил транспарентен или бил склучен во четири очи под услови познати само ним. Напоменуваме дека надлежните институции веќе имаат покренато постапка и ги охрабруваме истите да ја спроведат најтранспарентно и во целост. Ние како локална самоуправа ги превземаме сите законски обврски и можности во рамките на нашите ингеренции, во овој случај и во сите останати случаи.